Славјанке мори интелигенцијо етерична. Сакала да ја заштити СДС изборот на нов председател на СДС, да не било реалити шоу. Славјанке мори. Ти какво реалити шоу беше да знаеш изминативе години, а очигледно не знаеш. Абе на Путин му се закануеше. Објавуваше дека со Зеленски заедно ќе го победите Путин. На Путин му викаше да си ја врати војската од Украина, во спротивно ќе се соочил со жесток одговор. Се гледаше заедно со Бујар пред портите на Москва, облечена во шлем, на главата шлем во боите на виножитото. Па со Бујар, со бел шлем нормално Бујар, пошто нели така, бел шлем. Па со Бујар како заедно во Москва влегувате. Какви слики правеше со твоите интервјуа, чиниш ти си железната лејди на НАТО. Дека НАТО во тебе гледа спас, голем стратег, генералка со највисоки дострели. Мислам, тоа толку околу реалити шоуата, нели? А што се однесува, Славјанке, до изборот на нов председател во вашата партија, можам само да ти кажам што викаат хрватите: Славјанке, ти ни курца не кужиш. А ти се обратив на хрватски, зашто изминативе денови бев у Загреб, во Самобор, па така малце поднаучив некои изрази така интересни, што сум ги знал и порано, ама сум ги забореал, дека, знаеш, не престанале толку да се дружиме, нели, од како се распадно на голема земја. Па чат пати кога одиме, обично немаме контакт, нели, кога се оди на одмор, малце со нова некои пријатели ме викнаа, па така да имав прилика да комуницираме малце на хрватски уживо. Не се, значи Славјанке, не само што ти курца не кужиш, него и тие кај тебе у партија курца не куже. Абе ви реков 100 пати, ќе ви кажам и 101 пат. Кого и да го ставите за председател нов на вашата партија, вие сте завршена, приказна. Барем еднаш поверувајте ми, иако не сум бил никогаш дел од, нели, таква партија, ни во голема опозиција, ни во оваа власт, значи, тој деспотовски што ви едниот кандидат, што ти, нели, очигледно не сакаш тој да ви биде нов лидер, вие ни риба, ни девојка по енергија, по харизма. Добро. Ти кажам, значи, стварно, одма па на него да му кажам, дечко, нема шанси. Пошто знаеш, овие од СДС сепак малце сакаат, малце така, треба сам да знаеш, сакаат фраерчиња што брзо и лесно знаат да освојат членството, пак ќе кажев за малце пучанството, па членството. Сакаат така шармери малце, знаеш, онака. Језда Заев не беше баш шармер од тој тип, али поседуеше некои други квалитети. Не се, така да деспотовски нема шанси, џабе си трошиш енергија, нема да ти изберат. Ти треба да бидеш среќен што нема да ти изберат како лидер на новото, тоест како лидер на СДС. Новото СДС, тоа е таква работа не постои. А што се однесува до вториот кандидат, човек да, он е шармер, башка познат доктор по вокација, по професија, башка од позната фамилија, македонска, која што си има свој големи гревои во минатото, ама сега нема да се враќаме во кој сака нека си научи за неговава фамилија, во какви работи, што све ни животот правеле, во какви работи биле, нели понекогаш вплеткани ово она, небитно. Така да овој има харизма, она баш е јебо, баш е јебо, овој Венко јебо, така и целом така, фациче.
Значи има харизма дечкото таму. Тоа е, признам, но тоа е негов личен квалитет. А сакаат СДС такви маци. Оти преку глава малци им дојде од ова ЛГБТ, на нив само неќа да признаат дека им дојде преку глава. Така да, но има еден мал проблем со Венко, па гледам тамо негови приврзаници. Ајде Венко, напред Венко, чекаме пак метла чекаат. Сега Венко да извади. Овој Заев не успеа да ја извади, пошто му заглаи у гъс, а овој чекаат па нова метла да извади. Абе, СДС, зашто сте бе такви ретарди? Зашто дозволувате еден ваков лик како мене да ве просветлуе, да ви дава примери, да ви кажува да не грешите пак. Значи метла, ако Венко Филипче ја извади метлата, ќе треба прво сам себе да се исчисти. А тоа е малце незгодно кој ќе ти изведат, кој ќе те наместат, изгласаат за лидери, ти сега да извадиш метлава и прво сам себе да се исчистиш. Тешки скандали се зад некој. Ќе ви кажам само еден. Пожарот во модуларната болница во Тетово. Со оној браче. Чиче браче, оној со него што има. А да не збориме за други работи. За короната, кој колку се нафатира, со кој како беа врзани, тоа си има обвинителства, си има такви работи. Се надевам дека ВМРО ќе тргнат да ги решаваат овие случаи и најпаметно за нив ќе биде, ако сакаат да си останат 20 години на власт, да ги решат што побрзо и да ги ефектуираат тие случаи со соодветни затворски казни. Нели тука спаѓаат и ова што го јадевме сите муро со пасошите и ред други работи, па давање пасоши, немање изолација наша затоа што можевме да извадиме пасош, па давање пасоши нели на странски, на платеници кои што убиваат за пари, криминалци, што го правеше нели на времето тој министерот што им беше од СДС во внатрешни. Значи имаат работа за велепредавства, Заев, таче. Но генерално Славјанке, вашето, како да ти кажам, вашата ДНК како партија е реално шоу. Ќе те подсетам и на она славно интервју на Заев што го даде за онаа бугарска телевизија кој што не нарече бугари, што збориме на бугарски јазик и така натаму, и да не редам други работи. И овој изборов сега и вашата магнетската привлечност на Филипче у однос на вас како членство е исто реално шоу. Вие сакате реално шоу, Славјанке. И оно што највише го сакате, вие, ти, Славјанке, го кажуваш дека не би сакала од некоја работа да направиш реално шоу. А ти самата си реално шоу. Ти самата беше дел од реално шоу. Многу смешно за светот, многу трагично за македонскиот народ. Вие сте во СДС по дефолт, во ДНК звезди од реално, од тоа ваше реално шоу кое што чија сценографија ви ја постави Европската унија и оние од калето, а вие бевте само едни ситни ретарди и психопати кои што прифативте да играте таа игра. Се распленив многу во кажувањево. Порака до ВМРО, ДПМН, значи освен ова што кажав дека мора да тргнат во таа борба со расчистување на духовите од нашето поблиско минато, од демоните, со расчистување на демоните од нашето поблиско минато. Ќе им кажам само ова. Ја имате и ќе имате мојата полна поддршка се додека се борите за вашиот народ, се додека го штитите македонскиот народ од се она што не успеа да го заштитат овиот реалното шоу наречено СДС.
Не навлагаме, затоа не коментирам, не навлагам во тоа министерски места, директорски места, во тие математики, тргови, морало, требало, не требало, не морало да се даде ова. Само ќе ви кажам една работа, на тој Гаши, да му објасните многу убаво, господине Мицковски, да го седнете на фотелја и да му кажете, никогаш повеќе да не му падне на памет да седне во присуство на странски државјани, на официјален државен или државна делегација, состанок помеѓу две држави, па нека едната полудржава, како што е Косово или не знам што е веќе тоа тамо, да не му падне на крајна памет да седне, а зад него да не биде државното знаме на Република Македонија или сите други обележи што треба да бидат за да се кои веќе ја представуваат Македонија. Кажете му го ова многу отворено, многу конкретно, за да го свати, за да знае кај му е местото, затоа што он беше наместен таму, имаше луда среќа да биде наместен, да го добие тоа место, да дојде од партија со 2-3, не знам колку пратеници таму. И да не го злоупотребува. Еве зошто, господин Мицковски. Секоја нивна злоупотреба на тој табор, секоја нивна злоупотреба во корист на нивниот, нема да кажам ајде шовинизам и редентизам, ќе кажам ајде албански патриотизам, да не се почувствуваат навредено. Секоја ствар што ќе направат во корист на нивниот албански патриотизам и нивната агенда, ќе оди на штета прво на вас како партија, прво на македонскиот народ. Второ, на вас како партија. Или, во превод, господине Мицковски, со секоја таква провокација, таквите како Гаши ќе ти мочаат у супата и ќе ти го симнуваат рейтингот. Најискрено го кажувам, со најдобра волја да успеете во сите замисли што ги имате да извлечете Македонија од хаосот во кој што се најде. Значи, ќе му објасните на тој дечко и дека тоа што е избран за председател на собрание не значи дека ќе остане 4 години. Че постојат начини да му се каже дека може да не остане 4 години. Тега тука вие формално правно, како ти викаат тие закони и устави, овака, што му следи, колку му следи да биде тоа, така натаму. Дека е, само дајте му до знање, дека има начин да не го заврши својот мандат. Уште еднаш ќе ви кажам, ВМРО ДПМН е Мицковски. Слушајте го ритмот на Европа. И не се плашете. Не подлегнувајте лесно на притисоци. Европската Унија сега бе во Хрватска. Че не значи дека ако си во Европска Унија дека ти си автоматски милионер, дека сите тамо живеат добро. Има Хрвати на сопственото море не си биле со години. Како што овде имаме македонци, кои што нели се поредко пробуваат нели патриџани, лубеници, така замислете у Македонија. Значи нешто слично е. Но имаат голема предност ради нели географската положба и тоа прекрасно море и сите тие острови и туризмот, кој што не знам колку милиарди годишно вадат само со туризам, што за нас е незамислива бројка. Сакам да ви кажам, Мицковски ВМРО, слушајте го пулсот на Европа, на Европската Унија. Гледате што се случува во Франција. Протежето на Лепен, Бардела, најверојатно ќе биде новиот премиер. Десните, националните, патриотските партии победуваат. Шведските демократи во Шведска земаат се поголем замав. Националисти десни, преку глава им е од мигранти, од све и од ова Европа, каква стана со нови вредности, така натаму. ЦДУ, ЦСУ, Германија. Слушајте го пулсот. Време е Европа, ако тргне на овој талас, ако засурфа,
може би има шанси еден ден да се извади од хаосот што ја направи овие глобалистиве и неолибераливе, како да ги наречам. Така да, во иднина полека со давањето. Абе, вие сте царот ВМРО, сега сте вие царот. Не оди царот само да дава на сите. Може да ви бара секој, али нема да добие. Не ги заборавете овие работи, ви ги кажувам многу на време. Сами себе ќе си направите штета, а со тоа ќе направите штета што е поважно на македонскиот народ. Полека. Уште нема влада, ќе се формира влада, тргнете си полека во остварување на овие нешта кои што ги и ветувавте во програмата. Бидете безмилосни кон оние што ве газеа, кон оние што не газеа како народ. Бидете брутални. Да се биде опасен, господине Мицковски, ВМРО ДПМН е став на еднината пред нас. Не се плашете да бидете опасни, понекогаш брутални. Но секогаш во корист исклучиво на сопствениот народ. Господине Мицковски, меѓу другото, треба да направите две клучни работи и ќе се обезбедите уште еден мандат. Да ги заштитите македонците, македонскиот народ пред налетите на балканските крокодили и сите оние околу кои што работат во корист или под сугестија на балканските крокодили, да ги нема македонците на Балкан. Да го затворат македонското прашање, но по нивна замисла. Тоа е едната работа што треба да ја направите. Втората се однесува на економијата и на оној пусто што го направи овие пред вас. Господине Мицковски, ние сме свесни дека секој од нас нема да може да вози Масерати, Ферари, Бентли, Порше, Примавера, вакво, накво. Секој нема да има, да може да има, нели, вила во или да може да летува на Порто Карас, или да има вила на Марбелја, или во Грција, или не знам каде. Но, направете и најсиромашниот во Македонија и најбогатиот да може да ја купуваат истата храна во истиот супермаркет. Да може да си ги дозволи и најсиромашниот да си ја дозволи истата храна од супермаркет што си ја дозволува и најбогатиот. Направете и оној најсиромашниот да може да ги купи истите патики што ги купува и најбогатиот. И сте направиле се. И сте обезбедиле владење уште 3-4 мандати. Тоа е одликата на добрата власт, заштита на својот народ, на своите интереси, на својата држава и обезбедување достоен живот за секој човек внатре. А секој нема да може да вози Масерати и Бентли. Знаеме, капитализмот е тоа. Секогаш ќе има многу богати, секогаш ќе има посиромашни, но сите треба да јадат квалитетно и да се облечат кога те сака. Славјанке, овие работи што сега им ги пренесов, си дадов дозвола да им ги пренесам на ВМРО и на господинот Мицковски. Се надевам дека не ме сватија претенциозно, па ќе кажам, не сум попаметен од нив ни ова, но ја го слушам на народот што го кажува, па само ви го пренесувам. Славјанке, а со овие работи што ви кажувам, вие нема да ги сватите ни 200.000 пати, да ви ги повторам у наредниве 200.000 години. Знаеш зашо, Славјанка? Затоа што ви од СДС ни курца не кужите. Джабе ви е
избор на нов лидер, следните избори ќе имате 5 пратеници, тие после нив можете слободно да се само распуштите. Ајде здраво!